Штипското инфективно одделение вчера ги испиша последните двајца корона пациенти поради планираното реновирање. Одделението, кое во изминатите 15 месеци без малку 100% беше исполнето со ковид пациенти, сега е пред зафатот и што требаше да се случи уште минатата година. Одделението ќе претрпи големи промени. Ќе има промени на врати, прозорци, столарија и осветлување. Вкупно, реновирањето и новата адаптација на просторот ќе чини 200.000 евра. Објасни директорот Ален Ѓоргиев. Ова реновирање е само прва фаза од предвидените три, што се очекуваат да се реализираат во наредниот период. Во моментов на располагање ја имаме само посочената сума и таа ќе се искористи за најургентните потреби. Очекуваме во наредниот период дополнително потребните пари преку проекти или на сличен начин болницата да успее да ги обезбеди. Дополни Георгиев. Втората фаза предвидува замена на покривот и инсталацијата, а е предвидена трета со која ќе се реновираат болничките соби и ќе се замени системот на греење. Инфективното одделение при Клиничката болница Штип е единствено во источниот регион и инвестицијата во него е потребна без оглед што во моментов се гради новиот објект на клиничката болница. Тоа во секој случај ќе остане како издвоен дел.